Поведен од слоганот на филмот дека никој не е роден насилен, Вардан Тозија го изработи сценариото и ја потпиша режијата на филмот Џган. Обработува суптилна тематика од социјалното егзистирање на децата без родители, сместени во институции, оставени на маргините од општеството, за да ја водат битката за опстанок во животот. Имавме повеќе разговори со луѓе што се од тие институции, со момчиња што се штитеници на такви домови. Поентата беше што, тука само морам да напоменам една работа, не се става фокусот на критиката на институциите, него фокусот на критиката се става на сите нас. Значи, затоа што тие момчиња, конкретно од домовите, тие живеат зад невидливи ѕидови, постојат помеѓу нив и нас. Во главните улоги играат Мартин Ѓорговски, Денис Абдула и Никола Ристановски. Од филмот може да се истакне дека изградија неверојатни улоги, кои му дадоа дополнителна динамика на филмот за публиката нетрпеливо да ја очекува и следната сцена. Филмот е лишен од лицемерие, филмот е лишен од лаги. Мене ми е тоа најбитно во еден филм, што е ограден од пропагандата и не ги исполнува пропишаните стандарди на политичка коректност. Самиот филм е приказна за деца, група домци кои што пробуваат да си го најдат својот пат, да дојдат до своите права, пошто се, нели, нормално згрозени од целото општество. Најслабата карика увек страда во општеството. Премиерното прикажување на филмот Џган се случи синоќа во 3D киното во Битола. Според многумина, ова филмско остварување важи за вистинско освежување за македонската кинематографија. Сите оние кои го пропуштија имаат можност да го погледнат денес на 1 април и утре на 2 април со почеток од 22 часот. Не го пропуштајте.